Не, не, на место. Традиција е во Драчево да се играат долги баскети. Прљави, да, со доста мавање, грубо. Знаење, понекогаш се мавни по фаца, а боли. Овдека е тешко да се избере на ово игралиште најлесниот фаул, за најгруби има многу. Секако би го издвоил фаулот на Бимбо над Филип, кога со цело тело падна на подот, мислам дека имаше и трајни последици. Најгруб фаул у моја кариера, исто Бубе, Касапот, кршење раката на Ѓоле. Бубе над Ѓоко. Кога му скрши раката. Старски, тоа е тоа. Ја пукна раката, со тешко срце морав да станам и го напуштам натпревар. За прв пат, после секакви повреди, ја морав да станам да идам до градска и да се. Уште ми ја пукна. Топ. Може, ој ти. Фаул. Фаул. Има една позната реченица од, ако некој го читал, Алан Форд, да гласи: „Ако сакаш да победиш, не смееш да изгубиш.“ Така да, облегаш на плоча, тоа е крв. Не сум присуствувал на тој момент, меѓутоа знам за Бубе кога му ја скрши раката на Ѓоко. Што го кажуваат како најгруб фаул. За Бубе не е така груб играч според мене. Се десило. Човекот заврши со фрактура. Прв би го ставил така, би кажал Богданецот би го ставил, како и може да кажам малце најголем плачко, како ќе се најде. Деницот, number one. Елвир исто така би го ставил у таа колекција и Виктор. Трите играчи што најтешко можам да играм против нив и невозможно е секој пат да ги победиш. Ама добро, немаш многу. Браво. Сега станува интересно, те, сега станува интересно. Е, сега 10 минути по еден ќе си игра. Од сега по два ги рачунам. Ќе играм са. Добре, не си ја најлошо. Какви сакаш? Бара за телевизија. Раце ти ќе ги крене. Само раце ќе крене и ќе си ја врзе. Гледај, до тука, до тука му се. До тука, до тука. Ти ги зашто па? Ама, е, мала пердаш. Па ја мавам и ти маваш, да му еба мајката, играј, пода топката. Ја држиш, нема те мава. Зашто вам со шамари, што ќе прават после? Ова е циркуски, не, не, со кошари, ова е циркузантски баскет, значи, онде ќе ми направиме еден кош метро и 70 за циркузантите таму да играат. Тука професионалци играат. Да, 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 да. А кој има овде професионалци? Изгаси ја. Еј, кажи дали не е така. Ја не ти направи ни еден фал. Ти не ми направи. Играв поштено денес. Јас ти направам те. Не, не, денес играв поштено. Среќа ти што денес играше поштено. Ти ми направиш фал, не ти се љутам, зашто извини ќе ми. Вие циркузанти, да. Метрано, брат. Тука е шатор да ја стави метрано. Тука доат и мечката кој игра и они да играат. Е, на ќе зема. Не баскет да. Ми полако ќе се, ја ќе земам бермуди. Е, кул ќе земам. Ќе ме тупиш ти ме? Гас камера. Ова беше фаул, ова не е потпишен. Да стануваш пред него, да стануваш со чекора, да бре, удира овдека. Ама он вака ми иде у мене. А шо ако идеш, што се поместуваш ти кај него? Ама па ја му стојам. Он иде овака, не, ова, ова, бре. Ти да стоиш него. Ајде, ајде. Славче, стоеше у место, зашо викаш? Не стоеше у место. Е, како не, бе? Не го виде, не Ја стоеше. Тргнав, стоеш. Кажам, не стоеше у место. Да, нема, Славе, немаше топка. Па, 3-0.